Вчерашниот мајски ден, во кој голем број Кочанчани славеа во повеќе излетнички места во општината, помина релативно мирно, без нарушување на јавниот ред и мир. Кочанската противпожарна единица без интервенции, што е секако реткост во вакви празнични денови. Со поврзувањето на викендот и 1 мај како Меѓународен ден на трудот, територијалната противпожарна единица од Кочани за среќа немаше голем број на интервенции. Можеби проработела свеста кај луѓето дека треба да внимаваат кога излегуваат на отворен простор и да внимаваат со палењето на оган во отворен простор. Единствено интервенција што имаше територијалната противпожарна единица во текот на вчерашниот ден беше во доцните попладневни часови, кога имаше опожарување на мал број на борчиња зафатено како резултат на недоизгаснатиот оган од најверојатно славениците во текот на вчерашниот ден кај селото Бели на патот кон Поник. Во итната медицинска помош на јавната здравствена установа Здравствен дом Кочани релативно мирно, без поголеми интервенции. Во втората смена укажана помош на настрадани во сообраќајна незгода и кај едно лице затруено со алкохол. Вчерашниот ден, значи, помина мирно, во мирна атмосфера, празнична. Немаше сообраќајки, имаше само една сообраќајка, две алкохолни интоксикации. Верувам дека, бидејќи денес не се празнува, последици по таа линија ќе нема. Не, не. Денес исто мирно и немаме пациенти од сабајле. Инаку вие вчера бевте прва смена, до 15 часот немаше апсолутно никакви проблеми. Апсолутно ништо, да, да. Само редовни прегледи. Така, она што се случило, се случило во попладневните часови или вечерните. Сообраќајката, да, и интоксикациите се во попладневните часови, после 15 часот. Сѐ на сѐ, мирно деноноќие, иако